Јас имав активно учество во Националниот комитет за имунизација во тек на 8 години. И она што највеќе да кажам допринесовме е проширување на календарот за имунизација, кој што тоа понатаму исто продолжи, бидејќи според Светска здравствена организација има еден базичен календар кој што е, а понатаму се даваат препораки, технологијата оди напред, се развиваат, значи процеси каде што покрај тие што биле од пред 50 години започнати вакцини, да се надградува со она што друго е актуелно за да се заштитат децата. Така да во 2015 година беа донесени значи поливалентните вакцини, бидејќи имавме повеќе реакции од класичната вакцина на ДТПР што беше, и во главно за да го подигнеме опфатот ги донесовме поливалентните вакцини и навистина таа година 2016 бележевме високи 95-98%.